Воопшто не е важно од каде ќе се почне. Важно е да се има сон и тој сон да стане реалност. Така е и со мојот сон, кој започна во 2009 година, а тоа значеше да се влезе во една комплексна сфера од областа на економијата, да се следат одредени правила, одредени закони, да се изнаоѓаат бизнис решенија кои што ќе донесат напредок на поединци, па така и за мене. Оттука потекна идејата за основање на консултантска куќа, односно компанијата Викторија Боб, на која што сум особено горда и која оваа година слави јубилеј 10 години од своето постоење, а преку која се следат сите законски регулативи, сите иновации, прецизно се толкуваат законите и советуваат ценетите клиенти од областа на бизнисот и економијата. Така започна моето патување во водите на менаџментот, во кој што и ден денес успешно пловиме и градиме успешна бизнис приказна, јас и мојот тим. Она на што највеќе сме горди во работата со нашите клиенти е тоа што тие не доживуваат како дел од своето семејство, споделуваат со нас бизниси, но споделуваат и проблеми и радости. Да се биде жена менаџер значи да се има визија, да се има храброст и мотивираност, да се има поддршка во секој миг од семејството кое што ќе ве сака со сите ваши мани и доблести. Да се биде жена менаџер значи да се има мото кое што ќе ве води. А моето мото е: секој ден носи нови можности. Прифати ги и храбро продолжи. Сакам да ги охрабрам сите жени да се вклучат во бизнисот, да работат на својот личен развој и да ги остваруваат своите амбиции, бидејќи среќна и успешна жена е онаа која што себе си ќе се оствари во секое поле од животот. Секоја жена е добра за едно општество, онолку колку што е добра за себе, своето семејство, но и својата работа. Само исполнета жена е среќна жена.